Што крие локалитетот Китка над Банско? Дали е можно токму таму да се остатоците од средновековната тврдина Термица? На овие прашања ќе треба да дадат одговори струмичките археолози, кои годинава ќе истражуваат на оваа локација. Првиот човек на Заводот и музеј Струмица, Зоран Рујак, вели дека станува збор за проект кој што подолго време е подготвуван и до крајот на тековната година треба да се реализира. Оваа година, за разлика од лани и полани, оваа година почнуваме со нови активности. Едниот е истражување на така наречениот локалитет Китка, тоа е веднаш над Банско, значи веќе Банско термата оваа година паузираме, ќе го работиме тврдината, односно крепоста над Банско, Китка. Зошто ја работиме? Затоа што има еден податок кај Скилица кој што зборува дека византискиот цар Василий II, кога го поразил на Самуил на 29 јули 1014 година, тргнал кон Струмица, по пат ги запалил две тврдини, едната била Мацукион, другата била Термица. Мислиме, односно имаме одредени сознанија, дека токму тврдината, крепоста Китка над Банско била таа Термица, па се надевам дека ќе успееме да го фатиме тој слој. Китка е археолошки локалитет кој се наоѓа во Банско, општина Струмица. Локалитетот претставува некропола од хеленистичко време и римско време, како и среден век и старохристијанска базилика со некропола. На западниот раб на селото се издига ридот Чукарка, со зарамнет врв на кој се гледаат остатоци од бедем ѕидан со камен и варов малтер, на одделни места зачуван и до висина од 2 метра. На површината на населбата се среќаваат фрагменти од керамички садови со различна временска припадност и градежен материјал од помали објекти, а биле најдени повеќе македонски, римски и византиски монети. На источниот крај на теренот се зачувани остатоци од базилика и околу неа гробови од камени плочи.